почитувани медиуми, Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство донесе решение за одобрување на ловење на дивеч под заштита, конкретно дива свиња, поради следење на здравствена состојба и спречување на ширење на болеста африканска чума кај свињите. Ваквата одлука беше донесена врз основа на член 15 став 1 и 2 и член 16 став 6 од Закон за ловство и согласно оваа одлука издадено е решение за одобрување на лов на дивеч под заштита поради следење на здравствена состојба и спречување на ширење на болеста африканска чума кај свињите. Со ова решение се операционализира, односно става во законска рамка и процедура, решението кое претходно го издаде Агенцијата за храна и ветеринарство, а е сѐ со цел спроведување на заштитни мерки за спречување или ограничување на ширење на болеста африканска чума кај свињите. Причина за донесување на ова решение е потврдената појава на болеста африканска чума кај свињите во соседната Република Бугарија, како и во земјите од регионот, а со цел заштита на домашните свињарски фарми од појава на оваа болест. Ова решение практично значи и започнување на ловната сезона 60 дена пред рокот утврден со закон, а целта е да со намалување на густината на популацијата на дивите свињи во Република Северна Македонија се намалат и шансите за појава и ширење на оваа заразна болест. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство до Владата на Република Северна Македонија ќе предложи на усвојување и други мерки, како што се: забрана за населување на дивата свиња во ловиштата согласно на планските документи и развојни програми и забрана на зимска прехрана на дивата свиња во ловиштата согласно планските документи и развојните програми. Апелирам до сите концесионери, како и ловци во нашата држава да дадат придонес во спроведување на ова решение. Министерството будно ја следи состојбата во соседството и согласно тековната состојба ќе превзема и соодветни мерки, сѐ со цел заштита на домашните фарми од оваа болест. Благодарам.